Дали доколку се раскине договорот со Бугарија, ВМРО ДПМН ќе дадат поддршка за уставни измени. Мицкоски не одговори директно на прашањето на денешниот брифинг со новинарите, но навести таква можност, велејки, ајде да успее референдумот, па прашајте ме повторно. Ајде да успее референдумот да го раскинеме договорот со Бугарија, а ВМРО ДПМН е државотворна партија и знае што е добро за државата и народот. Овој договор е отровно дрво, што уште сега вади отровни плодови. Со него е нападнат македонскиот идентитет и нашиот напредок во преговорите со Европската Унија ќе зависи од преговорите на историската комисија. Не е добар пријател ни сосед тој што ти ја негира и присвојува историјата. По раскинувањето на овој може да се разговара за нов договор со Бугарија на фер основи. Мицкоски тврди дека тие не се против тоа бугарите да бидат дел од уставот, но потенцира дека доколку остане вака како што е, тие треба да се случат на крајот од преговарачкиот процес, а не на почетокот. Со измени на почетокот, договорот ќе стане легитимна алатка за понатамошни блокади. Референдумското прашање дали сте за напуштање на важноста на законот за ратификација на договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија е срочено токму така за да не му се даде алиби на собраниски спикер да го обструира во собраниската процедура и затоа што сметаа дека овој договор е изворот на сите проблеми. Мицкоски тврди дека со неговото раскинување преговарачката рамка не станува беспредметна, туку само од неа се вади членот 5, алинеа 4. Повика на се македонско обединување затоа што, како што вели, ова е најголемиот тест за македонскиот народ во поновата историја. Кампањата ќе се води под слоганот Излези за Европа, не за асимилација. Но председателот на државата и премиерот сметаа дека референдумот е антиевропски. Зачудени се и од референдумското прашање и од најавата за можни уставни измени доколку се раскине договорот со Бугарија. Освен што е крајно неморално, такво нешто и никој нормален тоа не го размислува да го направи, едното го исклучува другото. Кој е прашањето на опозицијата за референдум? Практично да го прекинеме европскиот пат. Значи, вие ако дадете поддршка на таков референдум, антиевропски, класичен, со прашањето, нема потреба понатаму да го менувате уставот. Исто да таа опозиција не беше во парламентот да гласа против договорот со Бугарија. Председателот на таа опозиција пред камери на бугарски јазик, на бугарскиот премиер, му кажа дека го поддржува договорот за добрососедство со Бугарија и сега излегува со референдумско прашање против договорот со Бугарија за кој што пред камери го поддржа. Стоте потребни подписи за референдумот кој ќе биде задолжителен ќе бидат депонирани во ДИК утре напладне, а во петок иницијативата ќе се достави до собранието, пошто спикерот ја доставува до собраниските комисии. Со ова почнува процедурата за собирање на 150.000 подписи, а очекувањата се дека референдумот би се одржал напролет.